Како малку да беа досегашните проблеми со кои се соочуваат македонските земјоделци, па вчерашното силно невреме проследено со град и силен ветар им ги уништи надежите дека годинава ќе биде поберикетна од предходните. Во Пелагониско невремето во одредени атари уништило буквално се што му се нашло на патот. Тутунот, бостанот, пиперот, кромидот, житото. На некои места штетите се проценуваат и на над 100%. Вчера не зафате големо невреме, големи штети имаме претрпено, штетите се непроценливи, на ова нема поправен. Овдека на ова атаре, овој над мене е мој пипер, таму имам 3 декари, овој 4-7 декари овдека кај што сне. Таму имам кромит и тој е уништен и преку река ваму имаме и пипер и таму е, ама не е колку овдека. Штетата е огромна, некаде 100%. Ние имаме 30 декари пипер, сето ништо. Требаше некаде 120 тона пиперки, сега нема ништо. Сега нема зајвар, што вели човеков. Заради изгубената доверба во државата и институциите, на најголемиот број земјоделци, родот не им е осигуран. Затоа, сега бараат итна помош од државата, бидејќи како што велат самите, заедно со сите досегашни проблеми кои ги имаат, ова ќе ги доуништи. И надевајќи се оваа година дека ќе биде породна, поквалитетна, дека ќе вратиме барем дел од изгубеното лани, арно се соочивме со една преголема суша. Ние одевме по нивието, садевме, тоа по нас се сушеше. Па маки мачевме, пресадувавме, вложувавме дупло, трошевме. За вчера да се случи тоа што се случи, да фати едно огромно невреме. Вчера зафате еден огромен дел на површини, тоа е значи од Крушевската општина, од Светомитрани, па Кривогаштанската општина, до Тополчани, Канатарци. Штетите се огромни, некаде изнесуваат од минимум 20% до 120% некаде има уништени родови кои од сите култури. Порано годинава немаме осигурувано ништо, пошто не плаќа. Имавме годину назад да осигурувавме нон-стоп. Дадовме некаде околу близу 850 евра, ни врати близу 2000 евра, ништо спрема тоа што беше на времето. Премногу ништија. Немав ни заргати да платиме сами, беревме се, мачевме сието. Што задовме колку се помини. Според изјавите на очајните земјоделци, сега на потек била државата. Бараат итно да се формираат комисии за проценки на штетите и во најкраток можен рок да бидат обештетени. Во спротивно, велат, загубите ќе им бидат погубни.